СДСМ никогаш нема да признае дека конечно македонскиот образовен систем во Република Македонија оди напред и добива европски предзнак. Овој пат, голема дилема во редовите на СДСМ се новите учебници по предметите математика и природни науки за учениците од прво до трето оделение. Очигледно, никој во СДСМ не е информиран дека се воведуваат целосно нови наставни програми и учебници адаптирани според наставните програми на Меѓународниот центар за наставни програми на Кембридж. Се работи за најголемиот светски провајдер на меѓународни образовни програми и квалификации за деца на возраст од 5 до 19 години, прифатени во 160 земји и на 9000 училишта. Република Македонија е единствената земја во регионот која што го воведува Кембридж образовниот систем во делот на основно образование, а тоа, за жал, за СДСМ е неприфатливо. Очигледно, на СДСМ му пречат инвестициите во образованието во Прилеп. Да ги потсетиме дека Прилеп веќе доби две нови училишни спортски сали во Средното училиште Ѓорче Петров, вредно 22,5 милиони денари, во Средното училиште Ристе Ристески Ричко, вредно 40 милиони денари, а во фаза на градба е училишната спортска сала во состав на Средното училиште Кузман Јосиповски Питу, вредно 24 милиони денари, како и училишната спортска сала во Основното училиште Добре Јовановски, вредно 40 милиони денари. Сето ова не беше кажано на пресконференцијата на СДСМ Прилеп.